Најпрво, добар ден. Задоволство ми е што сме овдека, каде што повеќе од 20 години беше дива депонија, повеќе од 20 години беше место на кое што претходно никој не нашол за сходно да го среди. Станува збор за површина од околу повеќе од 6000 метри квадратни, преку улици и патишта. Во изминатиот период исчистивме таа дива депонија, исфрливме повеќе од 15.000 метри кубни смет. Денеска вршиме увид на овој нов јавен простор, каде што треба да никне и мал парк и детско игралиште, со цел да овој меѓник некаде меѓу општина Центар и општина Аеродром го уредиме, верувам, на задоволство на жителите и на двете општини кои што гравитираат особено кон овој дел, кој што претходно беше место што едноставно не беше достоинствено нити за гледање, камоли за живеење. Верувам дека ќе го разубавиме овој дел од градот со цел да на нашите сограѓани овозможиме пријатно место каде што ќе може да ги поминуваат своите слободни моменти. Ова е само почеток на активностите на градот во текот на оваа сезона, особено во отварање на нови јавни простори. Во овој момент се чистат депонии во општина Бутел, во општина Ѓорче Петров, во општина Карпош, во општина Кисела Вода, каде што ќе никнуваат нови вакви мали паркови, мини зелени оази, со цел да јавниот простор го заштитиме пред се од градежно дивеење, меѓутоа и од фрлање на ѓубре и отпад кој каде стигне. Скопје ќе биде онолку убав град колку што ние ќе сакаме сите заедно да го направиме. Постојат места кои што едноставно се добри за и убави за живеење, ние ќе ги уредуваме, а местата за фрлање на отпад и шут се сосема поинакви, а не се на вакви јавни локации. Затоа апелирам да ваквите простори, наместо да ги претвараме во депонии, да ги претвараме во места каде што граѓаните ќе имаат можност да поминуваат пријатни моменти. Благодарам.